или единствениот за официјалното е, да така да се изразам, стартување на преговорите е внесувањето на бугарите во уставот. Не е единствениот, бидејќи е поврзано и со исполнување на протоколи, а таму е повеќе во делот на историјата, учебниците, образованието и така натаму. Но она можеме да не се согласиме, значи главниот услов за старт на преговорите, кој што пишува во и во францускиот предлог или заклучоците, е дека меѓувладината седница помеѓу Европската унија и Македонија ќе се одржи тогаш кога ќе бидат направени уставните измени, бугарите ќе бидат внесени во македонскиот устав според нели уставот, законите во нашата држава. Значи, не. Тоа не, затоа што имате и поврзување, односно повикување на протоколите. И тие се во делот на предусловите. Но предпоставката е дека се работи за предпоставка, е дека секако ќе ви треба време за уставните измени и дека овие адаптирања, односно очекувања кои треба да произлезат од тие протоколи, ќе се исполнат во истиот временски период. Но треба сме на чисто. Можете да го смените уставот, а повторно да ја немате таа меѓувладина, доколку има потешкоти во однос на останатите барања кои се повикување на протоколите. Значи е поширока рамка, но се согласувам со вас дека тоа што е најизвикано е уставните измени, бидејќи тоа бара собраниско мнозинство од 2/3, а за се друго, како што сме поучени од праксата, може да се протне на еден или на друг начин, на мала врата се работи за комисии во кои најверојатно ќе имате бугарски представници кои ќе испорачуваат барања и македонски представници кои ќе треба да известуваат за кога ги исполнили. Но тоа е вообичаен процес.